Јас искрено да ви кажам, размислував како да ви се обратам и за што да ви зборувам денеска. Размислував дали да зборувам за неуставноста на осумте закони, ама веќе тоа го знаете. Дали да ви зборувам за тоа колку промени направија од јули лани 2014 година до сега. За овие, да го легализираат овој грабеж кој што сакаат да ни го направат. Дали да ви зборувам како сакаат да не турнат во егзистенцијален ендек, сите заедно да пропаднеме, додека тие неколкумина горе ќе се богатат. Ама не сакам да зборувам за тоа. Сакам да ви се обратам за тоа што мене лично ме мотивира денеска да бидам тука и заедно со вас, граѓаните, да им кажеме крај на овој грабеж и на најголемата измама, најголемото злосторничко здружување кое што е направено можеби во историјата на Република Македонија, а тоа е ароганцијата. Тоа што мене ме мотивира да бидам денеска тука, заедно со овие 6040 подносители, е ароганцијата. Ароганцијата со која што не убедуваат дека ова е најгенијалната идеја со која што ние ќе се чувствуваме социјално и здравствено сигурни. Дека ова е најдобриот проект што некој би можел да го смисли. Јас се извинувам, ама на таа ароганција не можам да кажам или да спуштам глава и да молчам. Едноставно не е дозволиво. Не е дозволиво со таква ароганција да се излегува на телевизија и да се кажува дека граѓаните се што ќе платат, ќе добијат такви невидени услуги што нас едноставно од утре социјалната сигурност нема да ни биде проблем. Па дури и дрскост, дрскост во нивните изјави за тоа како ние сме се дрзнале да бидеме денеска тука. Нема за нив. Лажговци! Затоа денеска сме дојдени со оваа вага, која што би требало да ја означи правдата во Македонија. Оваа вага на која што стои криминалот од едната страна, и граѓаните, 6040 подносители на другата страна. За кого треба да бидеме? За овој или за овој од овие страна? За кого? За кого треба да бидат овие судии во оваа зграда? Денеска сме тука пред се да ги охрабриме нив и да им кажеме дека не не интересира по која линија се поставени и како се стигнати таму. Денеска сме тука да им кажеме дека правдата е на наша страна. Правда, правда, социјална правда! Правда, правда, социјална правда! Правда, правда, социјална правда!